Благодарам. Не сум задоволна од тоа како ми одговоривте на прашањето кое всушност е прашање од група на матични доктори и стоматолози кои што низ протестите во градовите фактички јасно ви дадоа до знаење што се нивните барања, а тоа се анекс на постоечкиот договор во важење од 6 месеци, за да има време да се направи нов концепт на нивните договори, бидејќи незадоволството од новите договори кои им се понудени од страна на Фондот за здравство е огромно. Вие не спомнавте ништо, меѓутоа тие чекаат одговор дали има волја од страна на Министерството да посредува и да се овозможи, еве, тоа нивно барање за 6 месеци, значи, одложување на периодот на потпишување на нови договори да биде прифатено. Тоа е главното прашање кое ми беше поставено во прашањето кон вас. Значи, дали има волја од ваша страна пролонгирање на старите договори во период од 6 месеци, за да може заеднички да седнете со докторите и со стоматолозите и кои навистина сакаат да учествуваат во формирањето на новиот концепт на договорите што треба да ги потпишат и по кои што ќе треба да работат во наредните 5 години. Тоа ми беше прашањето, меѓутоа не ми одговоривте. И не сум задоволна од вашиот одговор, меѓутоа дополнително не барам објаснување. Благодарам.